Денеска ќе се одржи шестата поред седница на Локалниот совет за превенција, каде што заедно со сите чинители и партнери во рамки на советот ќе разговараме за предизвиците со кои што се соочуваме како граѓани, превентивно да делуваме, како што изменаџиравме добро и сѐ уште менаџираме со појавата на диви продавачи, веќе е периодот, се наметнува потребата да ја отвориме темата со кучињата скитници. За таа цел, присутна денес на седницата ќе биде и директорката на општинскиот стационар за кучиња скитници, госпоѓа Сузана Манолиу, каде што советот ќе биде запознаен со административните работи со кои што се соочуваме во моментот, до каде сме стасани. По информациите кои што ги имам, веќе е готов статутот на претпријатието кој што треба да излезе на седница на советот, односно на утрешната седница на советот на општина Струмица. Секако со забрзано темпо се одвива и изготвувањето на систематизацијата и планот за вработување на истото претпријатие, сѐ со цел што е можно побрзо да се стави во функција, со што и тој децениски проблем во Струмица ќе биде надминат. Прва општина во државата со сопствен стационар за бездомни животни. На тој начин, преку советот, локалниот совет за превенција, ќе превенираме и ќе успееме во многу работи кои на граѓаните им изгледаа невозможни.